Конкретно, регионалниот центар за управување со кризи Охрид рано утрово извести дека има заглавени лица со моторно возило на врвот на Галичица, буквално на врвот, иако тој патен правец е подолго време затворен за моторни возила. Веднаш се известени од единицата за спасување на планина во Охрид, кои што согласно временската видливост, итно се упателе на терен за да помогнат и да ги излечат заглавените. А секако биле известени и други надлежни институции од Центарот за управување со кризи, а истовремено, паралелно од Центарот за управување со кризи, е комуницирано и со граѓаните од заглавеното возило, за да се дознае повеќе за нивната состојба, што била стабилна, не биле повредени, при што биле и успокоени, односно информирани, дека спасителите се на пат за нивно извегување. И за една недела веќе имаме, е втора, барем краткорочно гледано.